Valiova, Valiona, тие 300 илјади кои го гласат Мицковски, ова ВМРО ДПМНЕ не веруваат дека ќе го смени оваа договорот со Преспа. И јас некоја што си го поставувам овам прашање. Пошто дали, гледам луѓе кои се сепак професори, универзитетски, водат академија, не можеш ти да кажеш дека се луѓе кои не знаат. Меѓутоа, да немаш сенс и да не гледаш пример, еден Мицотакис каков беше во опозиција карши овој Ципрас за нашето за името. Истата приказна. Него мениме, него мениме, дојде на власт. Мицотакис се однесува културно.